Ministre, već je nekoj period aktivna aplikacijata Stop Corona. Da li lično mislite deka sikoj građanin keja instalira sikako socijalni ili da se doprinese do što pogulamo otkrivanje na kontakti so možni zarazeni? I da li može bi se razmisluva za voveduvanje na nekakav sistem za obligacijono, odnosno zadolžitelno na nekoj način instaliranje građanite da treba da pravot за да се придонесе во борбата против коронавирусот. Последните податоци покажуваат дека над 60.000 граѓани имаат симнато апликацијата. Таа бројка не е многу, но не е ни малку. Ги гледаме сличните апликации кои што се употребуваат и во други земји, но секако не треба да не задоволи. За да оваа апликација биде корисна, добро е да е што поголем број на граѓаните имаат симнато. И еве уште еден апел, повик до сите наши граѓани да ја симнат апликацијата. Таа не користи никакви лични податоци, таа не следи како се движиме никаде, таа не треба ништо за да функционира, да се користи, не троши ни голем дел од батеријата, Bluetooth Low Energy технологија. И ние дури нарачавме една независна анализа, експертиза од страна на домашни признаени IT експерти, која што е во финална фаза, ние може да се случи да објавиме ако не утре, веќе на почетокот на следната недела, и веќе затоа што ги имам првичните наоди, која што навистина потврдува дека се работи за безбедна преце за граѓаните апликација. Апликацијата само им помага на епидемиолозите во изнаоѓањето на контактите на луѓето кои што ќе се позитивни на COVID-19. Така што оваа апликација ќе треба да им помогне преце на здравствените работници во овој дел. Ние во делот на воведување на облигација воведовме веќе обврска за сите оние граѓани кои што ќе одат по самоизолација да мора да инсталираат апликацијата. Не размислуваме за обврска за сите, затоа што да бидам искрен, не постои такво искуство во светот и не може ни тоа како се контролира, да бидеме реални, но апелирам на вистина до сите граѓани кои што сакаат самите да се заштитат, кои што сакаат да ги заштитат своите најблиски. Некогаш кога ги интервјуираат, никој не може да се сеќава од последните 14 дена со кого се видел, да ја инсталираат оваа апликација, затоа што тоа е преце за доброто на оние што ги сакаат на нивните најблиски. Како ви изгледа состојбата со бројките што ги пријавуваат и соседните земји и земјите од регионот? Еве, например, 4000 асимптоматски случаи, Србија ги прогласи на некаков начин за здрави. Од Црна Гора имаме информација пред два дена дека студент од тамо заразил цел студентски дом во Белград и малку симптоматично е што всушност доаѓа од земја која што 3 недели воопшто нема пријавено нови заразени случаи од COVID-19 и има прогласено битката за добиена со коронавирусот. Сметате дека може би на ваков начин се прикриваат или е можно лажирање на бројките во корист на туризмот? Не би сакал да квалификувам што другите земји прават, тоа се нивни одлуки. Ние се одлучивме да не водиме политика со тестирањата и со целата состојба со вирусот. Значи, ние можевме многу едноставно да решиме, како и многу други земји, тоа не е само во регионот, тоа е распространето во Европа, да не тестираат луѓе кои што немаат симптоми. Значи, асимптоматските случаи, кои што во нашиот случај, во нашата земја се околу над 60, скоро 70% од сите позитивни, во другите земји не им ни дозволуваат ни да се тестираат. И ова е значително огромна разлика во пристапот, но ние сметам дека пред се бевме коректни кон граѓаните, коректни кон здравствениот сектор, за да може да знае со што се соочува и со какви капацитети располагаме, за да може да се спреми за некаков евентуален наплив на нови заразени. Но, еве, ќе кажам затоа што видите секој ден на владениот кризен штаб што дуваме са Бајле, разледуваме барање на наши сограѓани кои што сакаат да се вратат од странство. И сега, согласно уредбите што се на сила, секој што сака да влезе во државата, без разлика дали е домашен или странски граѓанин, мора да приложи PCR тест не постар од 72 часа. Овие луѓе што доаѓаат од западноевропски земји, имавме случај од Холандија, тие не можат каде се тестираат таму, едноставно не им дозволуваат. Одат по разни клиники, бараат да платат, приватно се тестираат и не им дозволуваат затоа што немаат симптоми.
Еве, покажавте, тоа се случува и во голем дел од соседните земји. Така што, ајде, нема да квалификувам што прават другите земји. Например, еве, Велика Британија, нашиот пристап го има, таму има многу голем број сега исто така на заразени, но затоа што ги бројат и тие асимптоматските. И тоа од здравствен аспект е коректно. Ние да теравме политика, особено заради тоа што сега се соочуваме со избори, ние исто ке речевме до сега не ги третираме асимптоматските случаи, автоматски преку многи бројки да ќе ни паднеа за 60-70%. Ама не го правиме тоа така, затоа што сметаме дека ова е коректен пристап. Владата најави помош и за медиумите во трајање нели на вонредната состојба кој што де факто бе едни од најпогодените од корона кризата. Дали може би се планира нели во иднина да продолжи ова помош да се санираат последиците од кризата, бидејќи и медиумите дел од нив бележат загуби до 70%. Најновите анализи, студии покажуваат и тоа е така, дека дури медиумите се можеби и најпогодената индустрија. Зошто? Затоа што например, гостителството, точно е дека нема никакви приходи, ама значително се намали и расходите, затоа што тие затворија. Медиумите во туризмот исто, другите сместувачки капацитети. Медиумите продолживте да работите со ист интензитет, како и предходно, со истите капацитети, како и предходно, истите трошоци ги имате, како и предходно, с големен ризик, имате секој ден обврска да известувате од терен, каде што имате контакти со луѓе и така натака. Дополнително зголемена, уште би рекол, обштествена одговорност за да ја пренесете информацијата, особено во ова време на борба со лажни вести, тоа е многу важно, а од друга страна имате значително намалени приходи. И токму затоа беше нашата мотивација, како што помагаме на сите погодени индустрии, да помогнеме и тука. Новата одлука на владата е да се покриваат придонесите на вработените во сите медиуми во следните 3 месеци. Предходно имавме исто така серија уредби со кои што за различните видови на медиуми ги покриваме трошоците за пренос фактички на сигналот, радиофреквенции кај радијата, мултиплекс кај оние кои што зрачат преку мултиплекс. Сега подготвуваме уредба за покривање на трошоците и на оние кои што пренесуваат сигнал преку кабел. Така што овие оперативни, да кажам, трошоци кои што се однесуваат дали кон регулаторите или за пренос на сигнал, да ги покриеме, дополнително и да помогнеме за вработените да не се губат работни места, особено овде кризично, за да можете да известувате за и да ги известувате граѓаните за препораките, мерките за оно што се случува во однос на здравствената криза. Тука сме апсолутно на располагање да следиме состојбата, доколку има потреба повторно да интервенираме, но ајде да се надеваме дека ќе се вратиме во некоја нормала, колку и да тоа некоја нова нормала, и дека нема да има потреба повеќе од вакви мерки, меѓутоа како и да е државата е тука за да помогне не само на медиумите, туку на сите оние индустрии на кои што им треба поддршка во овој период.